За жал, имаме една агонија во основа. Односите со Бугарија не ескалираат. Иако нели владата вели се реши проблемот, тоа се е резултат на фактот што големата мака останува. Бугарија продолжува да ги нагира македонците, македонскиот идентитет и македонскиот јазик, тоа си го напиша црно-бело и на Брисел. И во ситуација кога се обидувате да градите пријателство втемелено на собствено понижување, понижување на својот, на собствениот народ, осоколувате едно вакво антиевропско лице на официјална Софија. И владата може би е во паника во овие најави дали ќе има нова вет, ново вето, што ќе прави сега Софија, бидејќи преживувањето на владата се темели на лагата со европскиот успех. Ние сега имаме едно море на извинувања, на истрчувања, на преодицирања. Тоа не води токму кон второто прашање, нормално ли е шеф на македонската дипломатија да оценува инцидент, како што рековте, на овој што се случи со претепувањето на секретарот на клубот, бугарскиот клуб во Охрид, дали е поради етничка природа, пред тоа да се огласи од страна на истражните органи и обвинителството? Апсолутно покажува непочитување кон собствената држава, кон собствените институции, кон собствените процедури и една целосна изгубеност во однос на тоа чиј министер сте вие и каков интерес застапувате. Дипломатијата е вештина на убедување на другите да се движат кон вашата воденица, кон вашите интереси. Дипломатијата не е грижа за туѓите интереси тогаш кога тие значат понижување на вашите граѓани. Ни предстојат уставни измени. Како се ова ќе се рефлектира токму на овој процес и впишувањето на бугарите во уставот? Ние мислам пред се владата ќе треба да се соочи со реалноста. Таа вети нешто што не може да го испорача. Без предходно да ги обезбеди гласовите на опозицијата. Ги испопрекрши сите црвени линии, меѓу кои, меѓу другото, беше евентуална уставна измена, ќе биде врзана со крајот на процесот. Нас, целта ни е не да почнеме преговори, туку да ги завршиме преговорите и се зачлениме во Европската Унија. Затоа, сите овие случувања и развој на ескалирање ја отежнуваат нивната задача. За работата толку ја заплетка, што за жал мислам дека ќе мора некоја друга влада работите да ги отплеткува.